Средните училишта на град Скопје добија прочистувачи за воздух. Градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов денеска во Средното училиште на град Скопје Орце Николов истакна дека во 23 училишта во секоја училница ќе бидат поставени вкупно 572 прочистувачи на воздух. Тоа значи дека од денеска па натаму учениците ќе поминуваат барем 1/3 од денот во простории со прочистен воздух, особено важно во деновите на зголемено загадување на воздухот во градот. Вредноста на прочистувачите е околу 11 милиони денари. Во секоја училница под надлежност на градот Скопје, во секоја просторија каде што се средношколците, ќе биде опремена со најмодерните прочистувачи на воздух, едни од трите најдобри светски производители, и тоа го прави градот Скопје единствена единица на локална самоуправа или единствена институција, ако сакате, во Република Македонија, која што ги згрижува учениците на овој начин. Во повеќе од 1/3 од текот на денот учениците поминуваат во училиштата и барем ние како град се грижиме секое дете во таа третина од времето што го поминува во рамките на училиштата да може да има амбиентален чист воздух. Градоначалникот Шилегов додаде дека со оглед на тоа што ученичката популација е значајна за град Скопје, оваа година се реконструирани 11 средни училишта и тие добија енергетски ефикасни фасади, а во преостанатите училишта беше извршена санација на санитарните јазли, подови, врати, електрика и греење онаму каде што беше потребно. За овие интервенции градот од буџетот издвои 60 милиони денари. Исто така сите ученици од средните училишта на град Скопје од септември оваа година добија бесплатен автобуски превоз. Исто така градот Скопје годинава започна и со адаптација на училиштата за лицата со телесна попреченост. Од летниот период досега направени се тоалети за лица со посебни потреби во 7 средни училишта. Покрај тоалетите во секое училиште каде што постоеше соодветен простор се одбележаа паркинг места за лица со посебни потреби. Адаптацијата на училиштата се одвива развојно, така што и во преостанатите училишта се работи на процедурите за адаптација на пристапноста. Градот Скопје во 2018 година во соработка со Агенцијата за вработување на Република Македонија и UNDP работно ангажираше вкупно 17 образовни асистенти во 9 средни училишта кои работат со учениците со посебни образовни потреби. Овие асистенти се припадници на некоја од социјално ранливите групи на население, вклучително и приматели на социјална помош, истакна градоначалникот Шилегов.